Греѓаните го посетија инфоцентарот на Европската унија во Скопје за да се запознаат со европските вредности и со идејата дека културата ги надминува границите. По повод 9 мај, денот на победата над фашизмот, сојузот на борците од народно-ослободителната и антифашистичката војна на Македонија се собраа во домот на РМ, каде ветераните и историчарите говореа за важноста на 9 мај. Маријан Димитриевски од Институтот за историја истакна дека Македонија дала свој придонес во победата над фашизмот. 9 мај како празник го одбележуваме и ние во Македонија, сметајќи се како членка за конечно ослободување на самата Македонија и како членка на антифашистичката коалиција за ослободување на Југославија, па дури имаше идеја и да се оди на Берлин, нели? Тоа е основното мото кое што ги водеше тогашните борци, дека фашизмот треба да се уништи во корен. Лидерот на опозицијата Зоран Заев од Струмица ја нагласи важноста на овој ден. Председателот на СДСМ рече дека Македонија ќе стане дел од големото европско семејство. Разрешницата на нашата политичка криза и враќањето на демократските вредности, правдата, слободата и човековите права треба и мора да останат наш императив без никакви алтернативи. Само така ќе покажеме на Европа дека Македонија се враќа на вистинскиот пат, на патот по кој порано сигурно чекоревме. Граѓаните кои ги прашавме знаа што се одбележува на денешниот ден. 9 мај, победата над фашизмот. Денес е 9 мај, ден на победата над фашизмот. 9 мај беше одбележан и со низа други активности, како што беа настаните, младите и мобилноста, организиран од Европската мрежа на културни институти и други настани, организирани од Италијанскиот институт Данте Алигери, Францускиот институт во Скопје и Националната агенција за образовни европски програми и мобилност.